Денеска започна грената сезона на потрошувачите во Скопје. Топланите стартуваа со производство и испорака на топлинска енергија во периодот од 6 до 22 часот. Одеса ме информираат дека во овој момент нема дефекти на централниот систем за грејење. Апелираат до потрошувачите да ги отстранат дефектите на внатрешната грена инсталација. Истите да ги пријават во Центарот за грижа за потрошувачи и да овозможат непречен пристап на екипите на компанијата. Во овој момент нема дефект на централниот систем за грејење со кој управува ЕСМ. По направениот дневен прекина испорака на топлинска енергија. Доколку надворешните дневни температури после 15 часот се под 15 степени, се започнува со испорака на топлинска енергија, односно централното грејење повторно се вклучува. Соработката од страна на потрошувачите е во интерес на сите страни за да се обезбеди на времена и квалитетна испорака на топлинска енергија. Велат од ЕСМ. Дел од граѓаните кои ги затекнавме и кои се приклучени на централниот систем на грејење на ЕСМ. Велат дека утрово радиаторите биле топли и очекуваат грејната сезона да помине без проблеми. Денеска започна грејната сезона. Дали утрово радиаторите беа топли? Да, беа топли. Беа, значи парното е пуштено и ја мислам дека нема да има проблем понатаму. Се надевам. Забележавме, цевките беа топли. Мислам дека градот Скопје со своите, мислам, институции, грејањето ќе го средат, мислам дека ќе има, ќе нема проблем. Топли радиатори забележани, добро, нормално све, во исто време, нормално. И јас сум задоволен, за почеток добро. А се понатаму што ќе ви не знаеме. Цената на парното за сега останува истата, а одлука за нова цена како што потврди од регулаторната комисија за енергетика, ќе има откако ќе се заврши со активностите за поставување на топловодните цевки на мостот Беласица. Додека траат активностите за поставување на новите цевки на мостот Беласица, ќе се користи алтернативниот вод на железничкиот мост, за кој што ОДСМ велат дека има доволен капацитет за непрекинато снабдување на топлинска енергија до потрошувачите.